Од 20 јануари 2016 година Општина Кочани ќе организира бесплатен основен курс за практично водење сметководство, примена на даночно законодавство и контрола на финансиски извештаи. Курсот ќе може да го посетуваат дипломирани економисти без оглед на возраста и на работното искуство, што сакаат да се стекнат со практично знаење од областа на сметководството и даноците. Предавањата ќе се одржуваат во современа просторија, опремена со модерна технологија, низ практична работа на индивидуален компјутер со користење софтвер за финансово и материјално сметководство. За утврдување на стекнатите знаења од секоја целина одделно ќе се изработуваат проекти, тестови и задачи. Во текот на обуката, учесниците добиваат бесплатни консултации и помош во водењето на сметководството во нивните деловни субјекти и практична обука на софтвер за водење на сметководство. Обуката ќе трае 24 часа, односно 24 дена до 20 април 2016 година, а ќе се одвива два пати неделно по еден час. Бројот на учесниците е ограничен, а запишувањето ќе биде според принципот прв дојден, прв услужен. Предавач ќе биде Васе Коцев, дипломиран менаџер по царина и шпедиција, овластен сметководител од Министерството за финансии. Пријавувањето е на едношалтерската канцеларија во Општина Кочани, најдоцна до 15 јануари 2016 година.